уште еднаш за оние кои што сега се вклучуваат на каналот на К3 телевизија, го следите вториот дел на емисијата Нов ден. Неколку минути после 9 часот и точно време да отстапиме простор за темата на денот. Денес зборуваме за програмата, како и за активностите на градскиот музеј од Крива Паланка. Па чест и задоволство ми е да ви го представам денес кај нас во студиото, господин Драган Величковски. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро утро и срдечен поздрав на гледачите на К3 телевизија од целиот регион и се разбира поздрав до вас. Да започнеме со нашиот разговор. Богата беше програмата во првата половина на 2017 година на градскиот музеј при Крива Паланка. Што е она што се случуваше од јануари? Да направиме една мала ретроспектива. Па ние сме горди на програмата од 2016 година, бидејќи за нас беше јубилејната 2016 година заради одбележување на јубилеја 10 години од основањето на градски музеј Крива Паланка и посветивме голем ангажман во тој дел. Меѓутоа се разбери 2017 не отстапуваме од динамиката која што сами си ја поставуваме на некој начин. 2017 програмата започна уште во месец февруари со првата изложба на фотографии на тема Преспа, односно убавината ја живееме. Понатако по повод 1 март, односно денот Баба Марта, организиравме манифестација Срешна Баба Марта. Се разбира, него одминавме и Великден, заедно со Општина Крива Паланка и со Националното установа Центар за култура го организиравме хепенингот Великденска традиција. Понатаму оздвоивме простор во градската галерија и за една значајна изложба која што беше организирана по повод 9 мај, денот на победата или денот на Европа, изложбата Ана Франк, историја за денес, една многу интересна изложба која што така рефлектира едно посебно внимание кон младата популација во Крива Паланка, бидејќи во неја беа вклучени повеќе од 20 гимназијалци, младинци кои што беа обучени за водичи во изложбата и во текот на тие 14 дена колку што беше поставена изложбата, тие ја преземаа улогата на водичи и ги водеа посетителите низ изложбата. И она последно што организираме, оставивме простор на Glow клубот од Крива Паланка. Glow клубот значи Girl Leading Our World. Тоа е една клубска организација која што ја форсира и работи мировниот корпус на Македонија преку нивните волонтери во повеќето градови во Македонија. За нашиот клуб во Крива Паланка е задолжен нашиот волонтер Кајл Бучер, кој што е волонтер од мировниот корпус во градскиот музеј Крива Паланка и во рамките на нивната активност повеќе од 25 девојки од Крива Паланка организира фото изложба, изложба на цртежи, на фотографии и на други уметнички дела, одбележувајќи и посветувајќи, презентирајќи ја нивната програма. И сега да започнеме малку подетелно да слушнеме нешто за нив. Еве, јас немавме можност да се видиме. Околу 18 април беше организирана четвртата поред Великденска традиција. Точно. Колку учесници земаа учество, господине Величковски, тој ден и како помина тој настан? Па, настанот помина во еден добар, како да речем, амбиент. Пред се, бидејќи оваа година го поместивме терминот, се организираше на трет ден Великден, заради доближување на манифестацијата до ученичката популација во градот, бидејќи тој ден може да дојдат, бидејќи не е празник. Во рамките на одбележувањето на и организирањето на манифестацијата учествува сите училишта во градот, учествуваше детската градинка со свој материјали, понатаму учествуваше клубот на пензионери при Црвениот крст на Крива Паланка, клубот на пензионери при организацијата на пензионери на Крива Паланка, учествуваше општина Крива Паланка, учествувавме ние како градски музеј и центарот за култура. Се разбира, сите овие учесници беа повеќе од 50 на кои што донесува свои дела, кои што беа дел од наградните случувања кои што беа на тој ден, нели правевме избор на најдобро украсена декорација, избор на најдобро украсено великденско јајце, во групна конкуренција и во поединечна конкуренција, така да како што кажав, повеќе од 50 учесници, повеќе од 5 институции учествува во тоа и на денот на манифестацијата имавме повеќе од 200-300 гости од целиот Крива Паланка. Така да, јас сум задоволен од тоа, бидејќи го правиме четврта година поред. За следната година имаме една идеја, бидејќи е пета година, така е да мал добија, имаме идеја да направиме една уметничка инсталација во целиот тој простор околу музеот.
Е, сега ќе видиме до година како ќе се одвиваат активности, дали ние се уште ќе бидеме таму за да го организираме тоа. Се надевам да и се надевам дека ќе го направиме тој концепт следната година. Она што предизвика силен интерес кај луѓето, а еве особено и овде во Гуманово, можеби и беше онаа изложба на Словена Ана Франк. Ја организиравте во соработка со две училишта. Точно така. Најпрво ние организиравме во соработка со Младинскиот образовен форум од Скопје, една силна младинска организација на територијата на Република Македонија која што прави големи чекори во контекст на подобрување на, како да кажем, на амбиентот во нашето општество и на толеранцијата меѓусебна, особено во мултиетничките средини. Ние не сме таква мултиетничка средина, како што е, например, Куманово и другите градови во Македонија. Меѓутоа, нивниот концепт на изложбата е покрај мултиетничноста и помирувањето. И токму тоа сакавме ние по повод 9 мај да го представиме во нашиот град и претходните години го договаравме термините со кои ги договаравме термините со Младинскиот образовен форум, инсистиравме во рамките на таа на тој термин да биде организирана оваа изложба, бидејќи 9 мај е голем ден, тоа е ден на победата над фашизмот, тоа е ден на Европа, се слави и во источниот дел на Европа, се слави и во западниот дел на Европа со различни концепти. Меѓутоа, датумот е тој, тогаш е донесена големата победа и во двете страни на Европа, условно речено двете страни. Е сега, изложбата на Ана Франк дава една друга, како да кажам, човечка порока. Целата таа незина судбина која што се одвила во рамките на бегството од фашистичкиот режим предходно во Австрија, подоцна и во Холандија, и незиното капитално или животно дело кое што го ставила зад себе, говори за незината огромна порака која што ни ја праќа на сите нас. И токму вклучувањето на младите, кои што на некој начин се идентификуваат со незе во смисла на генерацијска идентификација, токму вклучувањето на младите беше најважно во овој дел. И да ви кажам, најде на еден голем одзив кон младата популација од основното училиште Илинден и од средното општинско училиште Ѓорѓе Петров, кој што еден цел ден посветија на обука како да ја постават изложбата, кој дел од животот и кој дел од поставката е најважно да се презентира за посетителите, и веќе во следните 14 дена, како што реков, беа водичи на изложбата. После 9 мај беше еден значаен ден за вас, а тоа е 18 мај, меѓународниот ден на музеите. Што организиравте во врска со овој ден? Ние, како да ви кажам, по повод 18 мај, меѓународниот ден на музеите, го одбележуваме заедно со меѓународниот националниот комитет на меѓународниот совет на музеите, тоа е во скратена форма МНКИКОМ, и секогаш се вклучуваме во нивната организација бидејќи тие прават еден големо советување на сите музеалци на територијата на Република Македонија. Советувањето секогаш има интересна тема која што доаѓа од централата во Париз. Секоја година има посебна порака. Оваа година пораката беше музеите и спорните истории. За нас како истражувачи тоа беше една многу така предизвикувачка тема, особено за мене и за Александар, кој што е историчар во градскиот музеј, бидејќи спорните истории кај нас во музеите се многу малку представени, односно секогаш еднострано е представена, да речем, условно речено еднострано историјата. И токму тогаш, во рамките на таа на тоа советување подготвивме една, како да кажам, еден стручен текст кој што го презентиравме пред колегите, но наше излагање и видување на темата музеите и спорните истории, и да ви кажам беше најде така на еден силен одзив во нашата музејска фела. Криво Полонечкиот музеј меѓу останатото ги отвара вратите за сите креативци, а по тој повод и организиравте уште еден настан насловен како ученици уметници. Токму така, ученици уметници беше насловот на изложбата која што организира, како што ви кажав и претходно, Глоу клубот од Крива Паланка. Една мощна интересна клубска организација која што за мене дури не беше позната дека тоа се случува во градот. Не можам да ги пратам сите младински активности. Самите дојдоа кај мене на состанок и предложија да направиме некаква активност во која што градскиот музеј може на некој начин да се вклучи и да им помогне. Ние се разбира дека ја прифативме идејата. Има идеја да направат една изложба на уметнички дела на сите тие членови на Глоу клубот, кој што се разбира се ученици и се како да кажам представници на понежниот пол, со се девојчиња и жени, женски, и
се вклучивме ние логистички организациона во целиот тој нивен настан и подготивме пропагандни материјали, и проботивме промотивна кампања. Се разбира, они ги креира сите тие дела, ние само логистички ги подржувавме во оној организационен дел. Они се исклучителни креативци кои што комплетно го организираат целиот настан на ниво на професионалци. А и покрет тоа што имаат некаде меѓу 15 и 18 години сите они поединечно. Така да го организиравме сето тоа, поканија огромен дел на публика. Мислам дека беше еден од најпосетените настани, бидејќи знаете како е, роднините, пријателите, блиските, соучениците сакаат да дојдат на таков настан и ви кажам дека тоа е еден од најпосетените настани во овој ден од годината во Градскиот музеј. Така. Пред да продолжиме со останатите точки од вашата програма, предлагам да направиме еден пресек. Одиме со музика, па се враќаме во студиото за да продолжиме со разговорот.
Еве сме повторно назад во студиото и продолжуваме со разговорот. Гостин, господин Драган Величковски, директор на музеј Прекрива Паланка. Господине Величковски, на 22 јуни, односно овој месец, се организираше Баскерфест. Што ќе ни кажете во врска со тоа? Па Баскерфест е една убава манифестација која што се организира на централно ниво во Македонија, посолно од Скопје и веќе одини сите градови. Една програма во која што учествуваат повеќе од 200 учесници и од повеќе од 20 земји, мислам дека беа оваа година. Во Крива Паланка е манифестација која што има огромен одзив помеѓу младата популација, бидејќи оние атрактивности кои што ги покажуваат самите изведувачи, тоа ретко се гледа, односно може би никог пат на друг настан. И токму затоа Општина Крива Паланка го прифаќа секоја година да биде домаќин на Баскерфест. Во нивна организација оди, во нивна организација и подршка оди организирањето на овој Баскерфест. Оваа година променивме исто така локацијата, од централниот плоштад, градскиот плоштад во Крива Паланка се премести на плоштадот Карпушо во Стание, заради достапност на публиката до сите точки кои што ги изведуваат учесниците на Баскерфест. И оваа година имаше, така да кажем, една многу убава атмосфера на самиот ден, бидејќи и времето беше топло. Граѓаните излегува во огромен број на манифестацијата и се помина во еден најдобар ред. Сега вака, вашето долгогодишно искуство може да одговори на следното прашање кое ќе ви го постава. Дали сметате дека дечињата пред се доволно изучуваат за културата, за традицијата, за етничката припадност во образовните установи? Па, интересно прашање. Се некако музеј може би не сме компетентни да одговориме дали доволно изучуваат, но знам дека се изучува во неколку форми. Изучуваат во делот на граѓанското образование кое што го имаат, изучуваат во делот на општество, на предметот општество, ако збориме за предучилишната и училишната популација до 5-то одделение, и го изучуваат во рамките на етиката на религиите понатака. И мислам дека младите имаат достапност до овие теми преку своите наставници, но имаат достапност и преку социјалните медиуми кои што ги користат секојдневно. Културата може би не е застапена доволно, но е застапена оној интерактивен медиумски начин на пристап до овие прашања. Сите се свесни за својата етничка припадност, тоа го гледам кога доаѓаат во музеот и можат да ги дистанцираат кои се македонците, кои се останатите во нашата поставка, која е нивната религија. Исто така може да ја дистанцираат и мислам дека се на основно ниво ги познаваат овие работи и јас сум задоволен. Знаете, ние организираме често и работилници за особено за оваа млада популација која што се организираат на верските празници Божиќ и Великден и ги организираме и по повод нивните предмети кога изучуваат за локалните институции, кога изучуваат за важни теми како што се црквоучилишната општина, природбата на македонскиот народ и слично. И кога доаѓаат нови часови, заедно со нивните наставници, нашите историчари им го дообјаснуваат она што на часовите не можеле доволно да го примат на некој начин. Така да, бидејќи во музеот и визуелно тоа го доживуваат, мислам дека доволно научиле за својата култура, научиле за својата етничка припознати, за својата религија. Значи, сметате дека доволно знаат и за историјата на некој начин, а еве, преку тоа што вие, како музеј, ги отварате вратите за сите креативци, организирате многу работилници, многу манифестации, многу настани, дали некако им се појаснува значењето на музеј како институција? Апсолутно. Во Крива Паланка претходно немаше музеј како институција, значи генерациите кои што раснеа одеа на посета на музеј во Скопје, понекогаш во Велес и во другите градови, зависи од тоа каков тип на ученички екскурзии организира. Ние во 2011 година за прв пат отворивме музејска поставка. Нели, музеот беше идеја од 2006 година, меѓутоа оној реален дел на музеот се отвори во 2011 година со првата поставка и да ви кажам, тоа беше една природба во Крива Паланка, не само меѓу младата популација, туку и меѓу повозрасната популација, сите сакаат да дојдат да видат што е тоа музеј, како изгледа музеј, како треба да се пристапи и да се однесува во музеј. И да ви кажам, таа година имавме едни од најогромните посети на самиот музеј, почнувајќи од организираните ученички посети, организираните посети на организации, други организации во градот и на самите граѓани.
понатаму сето тоа го канализиравме низ програмата на училиштата во Крива Паланка. Организираме секоја година за новите генерации кои што пристапуваат во училиштата секој пат еднодневна посета на музеот и секогаш во рамките на методските единици кои што ги учат. Зависи тоа дали се локални истории или зависи дали се тоа некои национални важни теми кои што се представени во нашиот музеј, доваѓаат на посети и на едукативни работелници. Дополнително ја збогатувате програмата од година на година, а колку сте задоволен со самите поставки? Рековте во неформален разговор дека спремате реконцепција на поставки. Па ние сме се уште амбициозни, може да кажем и преамбициозни со моите колеги, да тоа што го направивме од 2011 година за нас веќе беше статично, да ви кажам и до некаде неатрактивно и сакавме тоа да го модернизираме со примена на современите методологии. Од друга страна, по музеите се, како што кажав, статични институции, особено поставките, кои што треба често да, често се во рамките на можностите на некои години треба да се менуваат, бидејќи локалната популација доаѓа 1, 2, 3, 5 пати, веќе ако тоа е секој пат исто, нема мотив уште еднаш каде дојде. Зборувам сега за постојаните поставки кои што се основата на музеот, не зборувам за тековните изложби. Е сега, како што ви кажав, нашата амбиција оди до таму што не само што ќе направиме нова реконцепција на поставките, етнолошката ни беше важно да го представиме селскиот дел на Крива Паланка, бидејќи не беше представен, беше представен само градскиот живот. Сега е таа големата сала на музеот ја поделивме на половина. Половина ќе биде селскиот дел представен со три атрактивни амбиенти на селска куќа одеја и селска куќа куќа амбиент на стопанство и дел каде што ќе бидат представени сите карактеристични носи за Кривопаланечкиот регион. И самата реконцепција, како што кажав, е атрактивна бидејќи во амбиенти ќе бидат представени сите предмети и артефакти. Градскиот дел си останува со истиот концепт, како што беше и предходно, и кој што ќе имате можност да го видите. Е, тука ќе додадеме уште една модерна димензија на во фотоамбиентот, имаме амбиент на фотостудио, како што изгледало во 30-те, 40-те години Крива Паланка, ќе вметнеме дисплеј или монитори, каде што тој огромен фотографски материјал кој што го поседуваме ние, кој што го посетуваат градските семејства во Крива Паланка, ќе биде за животот во Крива Паланка, за тие социјални моменти кои што граѓаните ги делеле во тој период и ги преживувале во тој период, ќе бидат представени на монитори кои што динамично ќе менуваат слики. Значи да биде поголем дел од визуелниот материјал представен кога ќе доеш во музеот. Исто и во историската поставка, таму ќе има повеќе од 25 монитори со видео и со аудио дел, каде што ќе исто така ќе се ротираат тој фотографски и видео материјал со кој што располагаме и располагаат архивите, нели, од кои што ние ги црпиме материјалите. Реконцепцијата на историјата на Крива Паланка ќе вклучува уште 10 нови моменти од 20-тиот век. Кај нас поставката започнуваше од основањето на Крива Паланка 1633 година до основањето на ВМРО во Крива Паланка 1896 година. Сега целиот 20-ти век, почнувајќи од Илинденското востание, Балканските војни, периодот на Првата светска војна, Српската окупација, Втората светска војна, периодот на Крива Паланка во Социјалистичка република Македонија и осамостојувањето на Република Македонија преку превземањето на Карулата Девебајр. Сето тоа ќе биде представено во новиот концепт на историската поставка, но пак со примена на нови технологии. И претходно ги споменавме младите, за нив е многу важно кога ќе има дел од новата технологија во поставката, да можат они со нивните мобилни телефони и смартфони да преку кодовите кои што ќе бидат поставени да интерактивно да се позанимават на некој начин со поставката, не само статично да гледаат. Колкаво е нивото на посетеност на музеот? Еве, скоро 10 години вие сте таму активно. Па ако земеме еден просек, ние имаме просечно годишно по 1500 посетители регистрирани, кои што ги регистрираме во нашиот систем. По некој пат има и повеќе, бидејќи тука градоначалникот секој пат носи делегации од општината, разни други организации имаат организирани некакви најавени посети, кои што дополнително ја зголемува таа бројка. Од нив годишно повеќе од 50 имаме групни посети на ученици, што од Крива Паланка, што од регионот на североисточниот Македонија, како и од други места
Скопскиот регион исто така е во дел од ученичките екскурзии го посетува Крива Паланка, манастирот и градскиот музеј. Ние сме втора дестинација по посетеност во Крива Паланка по манастирот Свети Јоаким Мусоговски и гледаме таа интеракција или соработка со нив да ја продлабочиме, бидејќи сепак процентот на луѓе кои што го посетиле манастирот е поголем од процентот кои што го посетиле градскиот музеј и секој пат се бориме тој процент да го поддигнеме. Кога започнува Кривопаланечко културно лето? Кривопаланечкото културно лето програмата е веќе готова, особено за главните манифестации кои што ќе се одвиваат во рамките на летото. Започнуваме на 8 јули со Староградската Осоговска вечер, на кој што ќе ни гостува староградски ансамбли од неколку градови од Македонија, Кочани, Радовиш, Валандово, нашиот Крива Паланка и ќе имаме гостување на ансамбл од Врање. Во рамките на Осоговската вечер, понатаму ќе следува во август месец е побогатата програма, бидејќи ние Крива Паланка нели празнуваме Свети Јоаким Осоговски и Богородица на 28 и 29, па тогаш ги концентрираме поголем дел од настаните. На 19 август следува 6-то издание на музичкиот фестивал Joyfest. Ова година ќе биде македонска вечер, ќе има повеќе бендови од Република Македонија, носители ќе бидат Игор Джамбазов и Гуру Харе Бенд и Тамара, како по важни изведувачи на вечерта. И веќе на 24, 25 и 26 август ќе биде фолклорниот фестивал, 12-тото издание на фолклорниот фестивал Свети Јоаким Осоговски, со традиционално учество на гости од Бугарија, на гости од Србија, на гости од Турција, на гости од Словачка, нашите збратимени места во на општината Крива Паланка и така. Сето тоа ќе го завршиме со ликовната колонија во септември и со меѓународниот театарски фестивал Свети Јоаким Осоговски, кој што цено финале на Кривопаланечкото културно лето, но тие програми се се уште недодефинирани за да може да ги представам на граѓаните. Така. Пред да слушнеме и што е она што уште го припремате за до крајот на оваа тековна година, може би и правите планови за следната, правиме уште еден пресек, одиме со уште една музичка номера, па се враќаме во студиото. Oh,
рече се Райска градина. Јас мој то либе и едно слави биле Божја младина. Во Исправец на иста фреквенција продолжуваме со разговорот. Господине Величковски, да ни напоменете за уште некој проект кој што ќе го понудите пред се на љубителите на музејот. Па, во следниот период подготвуваме две сериозни апликации, барем за нас. Тоа е можностите кои што излегува со програмата за преогранична соработка помеѓу Република Македонија и Косово. И во најава е отворањето на новиот повик на програмата за преогранична соработка помеѓу Република Македонија и Република Бугарија. Тука интензивно сме во разговори со нашите партнери од двете страни. Во случајот со Косово тоа е музеот на Косово, Националниот музеј на Косово од Приштина. Во случајот на Бугарија тоа е регионалниот историски музеот Кюстендил. Со двата ќе подготвуваме паралелни апликации за активностите во музеот и подобрување на одредени сфери кои што недостасуваат и кај нас и кај нив. Во рамките на проектот со Косово ќе ја потенцираме она социјална димензија на инклузијата на музеот, односно пристапноста престаки да ја подобриме на музеот на лицата со посебни потреби. Сакаме тука во дел од влезовите на музеот да ги подобриме за нели можност на нивен пристап. Понатаму сакаме во дел од поставките да поставиме аудиовизуелни помагала кои што ќе им служат на исто така на лицата со попреченост кои што имаат оштетен слух и оштетен вид. Тоа се технолошки средства кои што бараат финансиски средства поголеми, за кои што ние не можеме да ги обезбедиме ниту од општинскиот буџет, ниту од Општина Крива Паланка, и ги бараме во рамките на овие меѓународни големи програми и проекти. Ќе биде исто така застапено во делот од легендите низ музеот Брајовото писмо. Ќе бидат застапени во подните елементи, ќе бидат вметнати материјали за движење на овие лица со посебни потреби низ музеот, и исто така ќе бидат набавени аудио водичи, односно технолошки средства iPod-и, така наречени со слушалки, кои што аудио може да ве водат низ музеот без присуство на водич, и сето тоа ќе биде на неколку странски јазици снимениот материјал внатре во него. Како што кажав, значи во овој дел тоа ќе го работиме со музеот од Приштина. Се надеваме дека комисиите таму кои што ќе одлучуваат понатака ќе одлучат да не ги финансираат овие проекти, бидејќи се многу важни заради пристапност и заради инклузијата на оваа популација во музеот, и сакаме сето тоа да биде подобрено во нашиот музеј. Во рамките на програмата со Бугарија, ние соработуваме веќе неколку години со музеот во Кюстендил. Предходно реализиравме еден огромен проект кој што беше насловен Заедничкото минато на нашите предци, духовен стоп за наша заедничка иднина. Се работеше за проучување на нематериалното духовно наследство во 17 кривопаланечки села. Од нашата страна во нив беа десетина. Сакаме оваа година да го надградиме истиот проект, бидејќи останува уште еден поголем дел од Кривопаланечкиот регион кој што е граничен со Република Бугарија и кој што е се уште неистражен во тој духовен, нематериален дел. И ќе ја подготвиме апликација, ќе аплицираме пред Министерството за регионален развој Софија Бугарија и се надеваме исто така на позитивна одлука. Дали е тешко сите овие години да се стигне од идеја до реализација? Кој ви помага? Од колку члена се состои вашиот комплетен тим? Е, тоа е најтешкото прашање, и како да кажам, едно прашање кое со гордост така го дочекуваме, бидејќи ние за 10 години успеавме да направиме многу. Концептот за градскиот музеј, концептот за зградата, концептот за поставките, за заокружувањето на музеот со три поставки, галерија и сувенирница, депоа и сето тоа што е придружен ансамбл на музеот, успеавме да го реализираме во овие 10 години со еден макотропен труд. Ако знаете дека ние сме напишале повеќе од, не знам, 40 на апликации,
повеќе од 8.000 страници, веќе не знам колку е тоа, сме барале средства пред минародни донатори за да ја реализираме оваа идеја и успешно сме го направили тоа, бидејќи 90% од средствата кои што се вложени во музеот се средства од меѓународни донатори, а 10% се државни средства. Тимот кој што работеше на сето тоа е стручен тим. Се работи за 5-6 стручни музеалци кои што во рамки во одот се обучува и за музејската дејност, се и за истражување, и за работа во музеот, и за изработка на проекти, така да ние веќе имаме еден, како да ви кажам, еден добро испечен стручен кадар кој што за жал се уште не го нема решено тој статут на постојано вработени во институцијата и за кој што веќе трагаме и се обидуваме во неколку форми да го направиме и не го правиме се уште, не знам дали ќе успееме и до крајот на оваа година тоа да го направиме, бидејќи имаме два различни концепта за сето тоа. Но како што кажав, стручниот тим почнувајќи од мене како дипломиран етнолог, во него се вклучени уште еден етнолог, тоа е Наталија Милковска, историчар на уметност Ѓорѓи Костовски, археолог Мила Митовски и историчар Александар Мажовски. Овие пет луѓе успеа да ја изработат оваа макотрпна работа во овие 10 години и да го направат градскиот музеј, дури и да се дрзнат за 5 години да направат реконцепција на сето тоа што го направиле пред 5 години. Така да ја мислам дека сето ова е успешно. Се надевам дека ќе најде на успешен одзив и пред нашите национални институции и пред меѓународните институции за во тој дел кој што ни недостасува, тоа е постојаните вработувања на овие стручни луѓе во институцијата да ни помогнат и да го остварим и тоа. А за заокружување на нашиот денешен разговор, јас би сакала да ја напоменам и одличната соработка меѓу останатото која што ние како медиум ја имаме со вашиот музеј. Се надеваме дека така ќе продолжиме и во иднина и дека навремено и ажурно ќе ги известуваме нашите гледачи за вашата богата програма пред се. Па јас сум предзадоволен од одзивот на вашиот медиум, на сите наши настани, од покриеността на нашите активности, низ емисиите во кои што гостуваме, низ прилозите кои што ги правите. Задоволен сум и од двете интервјуа големи кои што ги направивме со мене и со нашиот ценет колега Цоне Крстевски. Сето тоа е ваш ангажман и придонес во нашата работа и во нашата успешност. И ние секоја година пред Советот на Општина Крива Паланка, кога го достојуваме извештајот за работа на Градскиот музеј, секој пат таксативно се наброени прилозите, гостувањата наши во медиумите, прилозите и времетрањето на прилозите, односно просторот кој што ни го отстапиле медиумите за промоција на активности на Градскиот музеј и секој пат вашиот медиум е на прво место во тој извеште. Така да ви благодарам. Ви благодариме и ние на вас и пред себе. Јас лично ви се заблагодарувам за тоа што одвоивте време да бидете денес дел од утринската емисија на Овден. Благодарам, господине Величковски. Ви благодарам многу јас. Се надевам дека повторно ќе се сретнеме во блиска иднина и ќе зборуваме и за некои ваши други активности. Со задоволство. Почитувани гледачи, тоа би било се за денешното издание на Нов ден. Следна средба ви закажувам утре со почеток во 8 часот. До тогаш, имајте убав ден, пријатно расположение и останете со нашата програма.